Неколку дена се зборува за името на можниот нов председател на Македонија. Откако почна да се врти името на Денко Малески како консензуален председател, почнаа да излегуваат и други имиња за можен иден председател на земјата. Меѓу нив се Теута Арифи, Стево Пендаровски и Трајко Славевски. Дали премиерот Зоран Заев има конкретен предлог за председател и дали почнал разговори со лидерите на политичките партии за ова прашање? На прашање од ТВ 21, Заев рече дека за ова нема да разговара со никого, се додека собранието не ја заврши постапката за уставните измени. На секојминистри Зоран Заев, енде нука е ка не емар конкрет пр президент консенсуал, чутетарат кан мендимин е тюре. Јасе Чфарсон. Теута Арифи. Ѓорѓи Иванов. Трет. Па да, тоа е најдобриот македонец и треба продолжи. Рано е уште, ќе видиме политичките партии што ќе кажат. Како се викаше што конкурираше тој со ночарите не ми текнува од СДС? Е, Пендаровски, Стево Пендаровски. Од ова што гледам на политичката сцена, ма ниеден, ниеден, да ви кажам, не се покажа како државник. Таля Джафери. Таля Джафери. Се? Се, екшијуне, се мај менче може да шкаде. Козичковски. Баш конкретно не знам, али политика е политика. Знаеш како ти? Ко че кога? Требало би да дојде веќе једном албанец. Зашто? Па време е више. По 10 години на чело на државата, во април следната година, на председателот Иванов му истекува мандатот. Новиот председател се очекува да биде фигура за која ќе бидат согласни сите парламентарни партии во земјава. Меѓутоа, ниједна досега нема излезено со конкретен предлог, а тоа се чини дека нема да се случи предуставните измени.